odbiraš petim duro da je otvori ova serija. Tajri protiv Stevkovski i promašila Tajri. Nadgolod. Личина, подошло Мишевски, простете, против Чосевски. И брани Чосевски. Два неискористени пенала на стартот од пенал рулетот. Играч што веќе има гол во финале на куп и тој промашува Бог. Шутира и против Кендија. Прво Мишевски, па Личина. Јеве го првиот гол. Личина 1-0 во ова пенал серија за Македонија. Ѓорче Петров сил со топката. Повторно пречка. Повторно пречка. Шутира. Тоа е напаѓач. И лесно, лесно шутира, а брани. Постигна гол ова сезона. И каква одбрана сега на Стефковски. Реков дека е добар пеналџија Кристијан Стефковски. Вкупно за трет во купот и за Европа наредното лето. Скендери поводува, се радува Македонија. Ѓорче Петров на трофеј. Уште еднаш по изведување пенали. 8 години македонскиот фудбалски клуб добива екипа што го брани Пехаров. Македонија Ѓорче Петров ја совлада Струга Трим Лум на стадионот на Фудбалската федерација на Македонија во 30-тото куп македонско финале со 2-0 во изведувањето пенали од како во основниот тек и во продолжувањата беше нерешено 1-1.